Независниот синдикат на вработените во Управата за водење матични книги го блокираше сообраќајот на булеварот Свети Кирил и Методи и булеварот Свети Климент Охридски во центарот на главниот град. Оваа категорија на вработени ќе биде осакатена, верувајте, со плата се навестува дека 40% од платата ќе им биде задржана. Многу висока плата земаат, едвај земаат, сега земаат 14.500, сега стигна до 18. Па да видиме, ако се дрзнат и тоа да го направат, само ќе го направат револтот поголем. Се јавуваат за да прекинат со штрајкот, дека ќе бидат избркани, суспендирани од работа, дури и политички некои им се закануваат дека имат договорци што се тука, нормално може да им се прекинет работниот однос, договорот. Блокадата од страна на вработените во Управата за водење матични книги следува откако протестот пред Министерството за финансии, кој се одржа минатата недела, беше неуспешен, а нивните барања за повисоки плати и потпишување колективен договор не беа исполнети.